Зелената агенда, еколошките прашања и одржливиот развој се неизоставен дел од политичките програми и дел од пиарот на институциите во последните години. Меѓутоа, фокусот кон зелените прашања е насочен од пошироката јавност, од медиумите, па и академската фела, се разбира и граѓанските организации. И тоа не само за оживување на зелените прашања и на зелените идеи и иницијативи, туку и за нивна афирмација, разбирање и промовирање, меѓутоа и преземање на конкретни акции за нешто да се промени, односно да тргнеме конечно кон остварување на патот кон на зелената иднина. Зелен форум е проект на Зелен цивил, чија цел е да обезбеди платформа за дебата за клучните зелени прашања, што понатаму може да послужи како ресурс за креирање и имплементација на зелени политики и практики. Останува секогаш отворено прашањето дали државата има капацитет за да се справи со овие зелени прашања и агенди и што всушност е потребно за да ние тргнеме кон таа зелена трансформација. На оваа тема денеска ќе зборуваме со Сонја Танеска, главно уредничка на градска.мк и со Никола Наумовски, политиколог. Првото прашање од мене е и за двајцата, колку е реална зелената агенда во Северна Македонија? Сонја, повели. Почнеме со тебе. Зелената агенда, значи, не е нешто ново, тоа се зборува, прво се поместуваше датумот, сега е некаде начално 2030, но не знаеме дали тоа ќе го достигнеме. Во поглед на зелената агенда, јас само би рекла дека се е возможно, затоа што и Словенија ги имала истите притисоци, пошто најчесто се споредуваме ние како земја со Словенија, според големина, според број на население и според географско релјефни површини, ако можела да ги искористи предпристапните фондови за Европска Унија и да се трансформира во зелена држава, како една од најеколошките држави, особено со пример на главниот град Лјубљана, тогаш може и Македонија. Меѓутоа, потребна е волја и потребна е, според мене, стратегија. Ако, еве, го земеме градот Скопје како пример, првичен пример на, во однос на тие зелени агенди, некако политиката е таа што го диригира неговиот развој, односно неразвој, односно доколку еве имаме градоначалник, како што имавме во случајот, имавме градоначалник Петре Шилигов, кој што воспостави некаква агенда во тој мандат кој што го имаше, бидејќи предходно, нели, предходниот градоначалник беше подолг период и беше фокусиран на сосема други агенди за градот Скопје. Во однос на јавниот превоз, значи зборуваме во однос на екологијата, во однос на гасификација, за да може полесно да се спроведе таа агенда, се смени градоначалникот, дојден градоначалничката Данела Арсовска, која што кажа дека е во фокусот зелената агенда, меѓутоа реалноста е сосема поинаква. Ние не ја гледаме баш во целост таа зелена агенда која што се спроведува, веќе изгубивме 2 години од буквално од нејзиниот мандат. Со тоа изгубивме и многу во однос на таа целосна стратегија која што беше потребна, значи да се продолжи, зборуваме за јавниот превоз, за градбите, за чистење на депониите, за трансформација на депонијата Дрисла како една од најголемите депонии. Значи многу прашања беа отворени, да речеме, во тие предизборни кампањи, и ако имавме некаков план и стратегија, да речеме, почната од предходната, во предходните 4 години, сето тоа се супре, затоа што некако имам чувство дека тоа заине така се направи. И всушност градовите во Македонија, значи можеме за Скопје најмногу да зборувам, бидејќи тука и живеам, страдаат на тие инаети, едната власт, другата власт, овие проекти, оние проекти, и не се искористуваат максимум и до максимум тие европски фондови кои што можеме покрај оној буџет кој што се издвојува од владата во однос на зелените агенди, некако не можеме да стигнеме и да постигнеме за да напредуваме. Никола? Зелена агенда можеме да сватиме и како уште една европска фраза која што треба да покрие некаков си процес во наредните неколку години. Но зелена агенда е и многу повеќе од тоа и е прашање кое што Македонија треба да си го одговара и без да е кандидат за член во Европска Унија, па дури Европската Унија и да не е во близината, дури да се наоѓаме на друг континент.
Затоа што зелените прашања се стварно важни и се прашање на екзистенцијално прашање за секоја земја, за секој град, кој што оние кои што не сваќаат дека треба да го менуваат градот или земјата, да ги менуваат практиките, тие се осудени на уништување за жал, и тоа не е некакво фаталистичко гледање на работите, него тоа навистина може да ги очекува многу градови и многу земји во некој среден рок од сега. Така што прашањата за зелените процеси, односно за прашањата за прочистување, за инфраструктура и така натаму, се прашања кои што мораме да ги одговориме што побрзо. А при тоа тие се измешани дополнително со европските процедури во случајов, но и со непостоењето на вистинска зелена политичка опција кај нас, нешто што го има во како пракса во последните 30-40-50 години во напредните западни демократии, цели движења кои што се родиле од некогашните протестни движења, па потоа прераснале во партии кои што застапуваат зелена агенда и кои што се веројатно и виновни зошто Европската унија денеска има зелена агенда која што може да им ја наметнува на кандидатите, наместо да се угледаме кон нивните примери и кон нивниот раст, ние гледаме дека во Македонија прво има растечки евроскептицизам, а соодветно на тоа и зелената агенда се гледа како нешто наметнато од Европската унија, а од трета страна и не постојат зелени партии, активисти и организации кои што би ја притискале владата, градот, општините и така натаму да работат на зелените прашања, на зелената агенда на Европската унија, затоа што се бават со некои мали ситни прашања дневно политички кои што ја прават зелената опција да изгледа смешно во очите на обичниот човек, на просечниот македонски граѓанин. Од друга страна ги прават луѓето да имаат аверзија кон зелените прашања. Знаете, кога ќе се зафатите со најминорното прашање од екологијата и таму ќе бидете многу строги, таму ќе наметнете услови да тоа дали е make or break, дали некој е про или за екологија, а прашањето е најдалечното и најнесоодветното. И после тоа немате мислење, да речеме, за најголемиот инфраструктурен проект од животната средина, кој што е пречистителната станица во Скопје, процес кој што е запрен од не знам какви причини, кои што се кара меѓу себе лични партиски односи и така натаму. И сега, наместо да се фокусираме и да бидеме многу загрижени за тоа колку касни пречистителната станица, колку е тоа голем, важен проект, ние се бавиме со, не сакам да карикирам, но со мали површинчиња во градот кои што сакаме да бидат паркови наместо згради, а при тоа забораваме дека била тешка индустрија допред само 10 години. И така што кога се гледа кој ја застапува зелената агенда, имаме ние хендикеп и во однос на европскиот цизмот, но имаме хендикеп и од аспект на која застапува зелената идеја кај нас. Ако локалната власт, преку примерот на Сонја, кој што не е само град Скопје, таков пример, и обштините, туку е пример пошироко низ државата, потврлуваат во остварување на зелените агенди и политики, што од дневни политички фактори, што од недоволно средства во нивните локални буџети, а од друга страна го имаме ваквиот проблем пред се со менталитетот и начинот на поставување на мислата кон еколошки прашања или најосновните еколошки проблеми кои што треба да се решаваат, то проблеми кои што се круцијални за секој граѓанин поединечно, меѓутоа и како колектив, како да ја најдеме конекцијата, значи од една страна како да го смениме тој ментален склоп на граѓаните за да не размислуваат про или против еколошки прашања, односно тоа да им биде по дефолт и да произлегува од нив самите, меѓутоа на тој начин да размислува и приоритетно да ја ставаат зелените клучни прашања и самата локална власт.
што е, кои се слабите карики на некои, слабите алки во целата оваа проблематика? Ова прашање е малку покомплексно, затоа што се однесува пред се на менталитетот, пошто истите тие луѓе, да речеме, знаат кога ќе отидат во некоја европска земја да бидат како еколошки освестени, меѓутоа кога се тука во Македонија, баш и не се толку еколошки освестени. Ова е, може би, едно клише што сме го виделе во реалноста како функционира. А зошто е тоа така? Стравот од казните во странство најчесто се случува. Мислам дека тука во Македонија има недостаток од ценење на ресурсите. Ние не ги цениме водата која што имаме како природен ресурс и ја користиме максимално некорисно, значи за вадење бавчи или слично. А сакаме граѓаните да бидат освестени во однос на посериозни прашања од типот прочистителна станица. Мислам сега да направите анкета, голем дел од нив ќе речат дека не знаат ни дека воопшто имало таков проект, пошто едноставно не ги интересира тоа. Може да се соочат со ова прашање од типот екологија кога ќе отидат на лекари кои ќе им речат а кашлате затоа што воздухот е загаден или кога ќе се изреагира по Facebook воздухот е загаден или некои такви слични теми. Меѓутоа многу тешко самите може да се освестат со исклучоци, значи да не генерализираме, со исклучоци може самите да се освестат во однос на некои еколошки теми. Од друга страна, во однос, например, на рециклирањето, има многу луѓе кои што сакаат да рециклираат, меѓутоа немаат услови. Некако се е тоа едно со друго поврзано, меѓутоа, според мене, мислам дека плаќањето казни и плаќањето во високи комунали, колку и да звучи како непопуларна мерка, и мислам дека тоа ни една власт не сака да го воведе, токму поради тоа што е непопуларна, е еден од успешните модели во Шведска. Во Шведска за одржување вие во вашиот стан, сакале не ќе ли ви доаѓа сметка, да, точно таму имате селекција на отпад, воздухот е чист, имаат, буквално се стремат кон нула отпад, меѓутоа плаќате високи сметки за одржување, што не е само бришење во наводници кај нас одржувањето на зградите, се смета само на чистење на движичката површина и толку. Таму плаќате за одржување, кое што вклучува значи селекција на отпадот, дистрибуција на отпадот до одредено место, па реупотреба на тој отпад и се плаќаат исто така високи казни за непочитување, меѓутоа и свеста е зголемена. На свеста јас секогаш, односно со години назад зборувам дека треба да се работи од мали нозе, значи буквално од дома, не само од граденка, туку од дома и наместо да се гледаат цртани филмови кои што некогаш се можеби со несоодветна содржина, да креираме цртани филмови, значи почнувајќи од цртаните филмови, да креираме кои што ќе ги поттикнуваат. Имало емисии, не е дека немало, кои што ќе ги поттикнуваат малите деца уште дома кога им пуштаме нешто да гледаат на некои еколошки навики, значи да не биде тоа директно а сега фрли го шишето, туку преку децата најубаво учат преку пример. Имаше се сеќавам кај ќерка ми пред X години многу убава програма преку која што децата носеа пластични шишиња во училиштата и училиштето кое што ќе измереше најмногу пластичен отпад за рециклирање добиваше некакви награди во форма на реквизити, опремување на кабинет по биологија, значи топки и различно. Децата беа премногу мотивирани, не знам зошто застана таа. Од вака неофицијално слушнав дека на вистина наставниците реагирале дека они не се собирачи на пластични шишиња и слично. И таа иницијатива прекина, а тоа беше една прекрасна иницијатива, затоа што дел од луѓето коментира дека веќе во околината нема пластични шишиња расфрлани, по училиштето нема пластични шишиња, па потоа им донесоа и за лименки, и за батерии, значи научија дека од ѓубрето може да се има корист, како што тоа го прават голем дел европски земји. Така да мислам дека е, ќе се вратам назад, значи мислам дека е потребно да плаќаме повисока сметка за отпадот, односно тоа кај нас во сметката е ѓубретарина и врзано е со водата. Мислам дека сега станува дел тоа од рамките на регулаторна комисија ќе се грижи, предпоставувам. Колку и да е непопуларно, меѓутоа факт е дека само казните и само повисоките сметки во однос на нешто може да го натираат граѓанинот овде да почне, значи поинаку да размислува за сето тоа, затоа што знаете присмешно е, ние плаќаме највисока сметка дома ние е таа за телекомуникациски услуги. И никој не касни, сите ја плаќаат редовно затоа што ако не ја платиш ќе те исклучат. А сметки за вода никој не плаќаат и по 10, пошто сметаат дека сметката за вода е. Дури некој разбрав дека одат во предпријатијата да намалат таа ѓубретарина, пошто им била превисока.
во сметката. Јас се согласувам, значи стандардот на граѓаните е низок, не е тоа спорно, значи имаме ние случаи кои што се нели на границата со сиромаштија, со мали примања, со се нормално, секоја влада и секоја власт треба да има мерки за таквите граѓани. Сега па мислам дека и Министерството за труд и социјала дури има и евиденција кои се тие граѓани кои што може да се ослободат од некои сметки, меѓутоа голем дел од граѓаните како што се направи оваа регулација некаква каква таква со струјата, значи да има блокови, да не може еден да загрева базена, другиот едва и да се стопли дома или воопшто да нема да паѓа мрежата, така да може да се реши тоа и со тие сметки. Никола? Да, ова со сметките за сметот ме подсети на една добра поента, која што веќе и Сонја ја кажа за тоа дека сите сме спремни инстантно да ги платиме сметките за телефон, а при тоа бараме начини и одложуваме сметките за смет, за вода, за школа, за градинка, да ги одложиме колку можеме повеќе. Но и ме натрае да помислам на тоа колку ние уствари ефтино платјаме за цел тој процес на комунален отпад да биде решен од градот и на крајот сепак да бидеме и незадоволни за тоа како изгледа градот во смисла на хигиената. Јас би ве подсетил дека секој од нас, односно секој стан плаќа по околу 200 денари месечно за ѓубре, за комунална хигиена и замислете дека тоа е барем 15 пати вие да изнесете една голема кеса со ѓубре од секаков вид, да го фрлите во контейнер, тој контейнер да биде испразнуван секој ден со посебни камиони за тоа наменети, кои што ги возат посебни луѓе и посебни вадачи, односно физички работници, тој камион да се однесе на претоварна станица, тоа ѓубре делно да се селектира, да се вакумира, па да се однесе на 20 км од Скопје во депонија и таму тоа да биде санирано со еден застарен метод, но сепак и сето тоа кошта само 200 денари за секој од нас, а практично ништо, тоа се две кафиња кои што идеме и ги пиеме во текот на денот, а сепак сме незадоволни за тоа како колку се чисти контейнерите или колку не знам колку редовно ја метат улицата луѓето кои што носат помаранџесто по градските улици. За да сватиме дека уствари ова е многу поважно од телефонската сметка и треба многу поскапо да биде за да биде многу почисто и за да бидеме задоволни. И ја би сакал да ви укажам на тоа дека исто како и со сметката за смет, за ѓубре, така и со сметката за данок плаќање. Ако го прашате обичниот човек кој нема да сака да плаќа данок, нема да сака да плаќа вода, он мисли дека водата треба да биде бесплатна, он мисли дека сметката за ѓубре треба да биде бесплатно. Така што ако го прашувате обичниот човек, тоа не е начинот на кој што зелените прашања треба да се буткаат. Понекогаш мора тие ствари да дојдат татковски, односно мајчински, родителски од државата, од моменталните администрации кои што ќе ги наметнат тие прашања. И ве посетам пред две години или година и пол колку и да беше, имавме така наречена реформа со кесите во супермаркетите, која што најде на секакви напади од вамо таму, ама не треба 50 грамски, треба 25 грамски, ама ја ако купам ова, ќе добијам она, ја не можам да влезам во автобус, да носам платнени кеси и така натаму. И тоа траеше, да речеме, две недели галамата, бучавата околу кесите. И сега гледаме дека, прво, знаеме да рационализираме, знаеме да си однесаме платнени кеси во шопинг, и плюс тоа и знаеме и да платиме 15, 20, 30 денари за ако сме заборавили за ако не, сами себе си да се казниме, но евидентно е дека на улиците во Скопје или особено на крошните од дрвјата веќе нема кеси кои што висат затоа што кесите се веќе ретки. Не можеш да ги најдеш дури затурени низ домот, не знаеш што веќе нешто си ги искористил и си фрлил нешто во нив. Така што поентата ми е дека може би не треба да насоките кон зелените реформи да доаѓаат од доле кон горе, може би луѓето не треба да ги бараат зелените реформи затоа што обичниот човек ќе сака прво да си го наполни стомакот, а после тоа да мисли на утре дента.
Веќе кога сме работите да се решаваат одгоре, значи од највисоките инстанции, државата во таа насока владата, дали владата и институциите поседуваат информации и системско знаење како да се спроведува зелената агенда, што им е потребно, она што е во тек, како да се имплементира. Дали воопшто можеме да зборуваме дека државата има капацитет, доволно капацитет за да ги спроведува сите од области од зелената агенда? Дали тоа ќе се однесува за одржив развој, обновливи извори на енергија, декарбонизација, биодиверзитетот и така натаму? Не мисля дека мене ми го постои прашањето, па затоа земав збор, извини. Јас не дека имам премногу доверба во институциите, сите ние имаме генерално лошо мислење за тоа, за луѓето што работат на плата со нашите даноци. Но од она искуство кое што се го имал со Министерството за животна средина е тоа дека таму работат неколку мина, од оние што сум ги запознал, професионалци кои што се работат работата, и тоа е едно огромно министерство во кое што има милион сектори, и тоа се процеси кои што ние, затоа што ние гледаме на вестите, мислиме дека и не постојат. Таму се регулираат од суровини, води, отпад, соларна енергија, меѓународни проекти и така натаму. И тоа се процеси кои што се течат, и нивните капацитети можеби не се задоволителни, но моето мислење е дека се многу подобри отколку на некое друго министерство капацитетите, и плюс се веројатно тоа се луѓе кои што многу подобро ги разбираат зелените процеси отколку луѓето кои што се надвор од институциите, а кои што постојано се во медиумите и оставаат впечаток дека се вистинските експерти за тоа прашање. Така што на гледано на институционално ниво, мислам дека не сме лоши и дека има други делови од нашата администрација кои што би можеле да бидат подобри од ова. Сонја, и во таа насока, ајде, ако поседуваат одредено системско знаење, или институциите, колку тоа е достапно до медиумите, или колку медиумите во таа насока се заинтересирани за да пренесуваат такви теми? Значи, јас со тие информации што ги имам, Министерството за животна средина да работи во рамките на своите можности што ги има, бидејќи има недостаток на кадар, всушност на стручен кадар, барем од тоа што сме разговарале. Значи, тоа да, ние може би го замислуваме како едно огромно министерство или било што, меѓутоа капацитетите се тие, затоа што тоа е едно од министерствата кое што најмалку мислам дека вработува, а имаме и најмалку стручни луѓе кои што може да бидат таму. Истото важи и за инспекторатот кој што работи во рамки на тоа министерство. И јас колку што знам, значи редовно се оди на тие состаноци во Брисел, редовно се работи. Нашето законодавство е синхронизирано до некаде, значи се работи по неколку на неколку различни подрачја од типот на животната средина. И пополека се и одначува. Меѓутоа, мислам дека најголемиот проблем за нив е недостатокот на луѓето, како што кажав и предходно, затоа што да, тие политики се формираат, тие закони постојат, меѓутоа треба да се спроведуваат. А спроведувањето е една од најтешките задачи кои што ги има, а за спроведувањето на тие политики мислам дека не треба да се покрене само Министерството за животна средина, туку треба да се има огромна помош и од општините. Општините, градот Скопје, значи локалната самоуправа, затоа што тоа е прашање кое што ги засега сите. Можам да кажам дека помалите градови може би повеќе имплементираат од овие еколошки политики, пошто и во однос на тие ИПА програмите кои што ги користат, голем дел од нив гледам дека работат на правење изградба на велопатеки, значи зелени површини, изградба на зелени површини, реновирање на некои паркови. Гледам дека тоа се спроведува и мислам дека во малите, во помалите општини, помалите градови, мислам дека полесна би била таа имплементација, но во секој случај треба да поминат и тие сектори од општините кои што се посветени нова, треба да поминат некои известни обуки за како да пристапат кон овој проблем, односно кон постепено
имплементирање на сите законски обврски кои што ги имаме. Затоа што вие има една многу интересна ситуација сега ми текна. Например, фирмите треба да поседуваат еколошки сертификат, кој што во моментов Европската Унија го субвенционира, ако е 2000 евра тој сертификат, го субвенционира и фирмите треба да платат 600 евра. Тие се уште голем дел од нив го немаат преземено тој еколошки сертификат, тоа се однесува и на кафичите, значи во однос на кафулињата, во однос на цевките кои што треба да ги користат, дека не треба да се пластични, туку треба да се од онаа хартија што е рециклирана или било што, и чекаат последен момент. Сега, ние го обвинуваме граѓанинот, а вие бизнесмените кои што исто така треба да бидат еколошки одговорни, и дури и поевтино име не размислуваат економски, значи прво, ако нешто ти го субвенционираат, они се надеваат дека тој сертификат нема да им треба и ќе се укине. И треба контрола, значи зајакнување на капацитетите, поголем број на обуки, зајакнување на капацитетите на инспекторатот. Значи, сега инспекторатот, мислам дека има повеќе капацитет, има премногу работа едноставно и преку, како што спомна, и преку границите и сите тие ние работи кои што ние не ги гледаме, што не ги знаеме, што мислиме дека инспекторатот се грижи само за загадениот воздух или кој е најголем загадувач. Има многу работа, затоа се потребни капацитети и потребни се луѓе. А исто така ни се потребни и студии кои што... бидејќи екологијата е една гранка која што се развива, ние малце имаме студии кои што се однесуваат на овие одсеци, меѓутоа студентите се многу малку и тоа е една мала катедра, а е нешто што е навистина потребно не само, како што спомна Никола, дека ќе бидеме дел од Европската Унија, тук потребно е за сите нас, бидејќи последиците, а веќе ги чувствуваме сите по нашето здраве, особено на респираторните органи. Уште еднаш за медиумите, како тие ги покриваат? Дали има медиумите, интерес медиумски за ваквите теми? И во кој аспект, да речеме? Тоа што не ми се допаѓа, значи е што медиумите се имаат се помалку ресурси, кои што, односно мал број на луѓе кои што се вработени, кои што некако стално се фокусирани на овие теми високополитички, а што ги велам, дневно што се случуваат, и економските теми во однос на цените. Некако фокусот е на тоа, ама тоа некако трае подолг период. Предходно беше ковидот, предходно беше некои избори, и секогаш има некои теми кои што се побитни од екологијата, и овие еколошките теми така поминуваат во медиумите многу често и незабележани. Иако можам да кажам дека постојат медиуми кои што може да си го дозвола тоа преку кратки видео материјали и преку содржини кои што укажуваат на некои не знам употреба на некои еколошки средства, значи не знам, некој возел велосипед, некој рециклирал, некој органски производи одгледувал, тие да речам имаат многу интерес. И мислам дека и таму недостига број на луѓе во повеќето медиуми, недостига број на луѓе кои што ќе може да ја покриваат, затоа што во некои од странските земји, да речеме како Хрватска, Словенија, ги земам примерите на Балканот, бидејќи сепак не се поблиски, тие имаат и посебна редакција која што се однесува на екологија и која што пишува за еколошките теми и на кои што им се посветува, да не биде тоа само и веднивно политички е покриено, еколошки, бил некој министер се сликал за некој проект или било што, туку длабински темите да се обработуваат и популека, значи и читателот и граѓанинот да го едуцираат што се може да се направи околу тоа. Сепак, како последица на енергетската криза, барем медиумскиот интерес беше навистина насочен во однос на објавување, информирање и пренесување на вести кои што беа поврзани со искористувањето на обновливите извори на енергија, како еден од капиталните инвестиции што ги вложи владата во ветерниците и фотоволтаиците. Да, но тие беа пропратени... Дали тоа е доволно, да речеме, со оглед на тоа, дека тоа е само еден аспект од зелената агенда? Па, треба да се прави од секој аспект оно што може да се прави. И сега, смислам, дека се импресивни бројките во смисла на производство на електрична енергија од страна на обновливи извори на енергија. Забораваме за тоа каква била состојбата, да речеме, учеството на тие обновливи извори пред 10 години или пред 20 во вкупното производство, од една страна, но овие успеси кои што ми не мора да ги припишуваме на владата, него на технологијата, на новите времења кои што доаѓаат, па дури и на бизнисмените кои што
сега конечно вложуваат во зелена енергија. Сепак може да се види дека она што медиумите ги интересираше е тоа дали собственикот на новата електрана е од известна националност, дали е, не знам, роднински поврзан со некого и така натаму, без при тоа да имаат, иако и тоа не викам дека не е важно, особено во второго, националността не, но сепак во прилозите ги нема придобивките за целата земја, кој што ќе ги даде една соларна електрана или една еден ветерски парк, а тие ствари се многу поважни и тие ствари ќе донесат на цела држава многу ем повеќе пари од даноци, од производство и така натаму, него и ќе го запрат загадувањето кое што сега се создава од главно од грејењето и производството на јаглен. Така што че корите се во права насока, исто како што реков со кесите, исто и со воздухот и така натаму, бројките одат во правилна насока, но сепак ние се бавиме со прашината која што се создава околу големите проекти. Сонја? Па да, се согласувам дека фотоволтаиците беа едни од најзастапената тема, која наречаме еколошка, ама беа повеќе застапени од тоа кој колку ќе заработи од ако постави фотоволтаици. Баш и во редакција кога се јавува луѓето кога пишува, пише каква е заработката, пошто луѓето не можеа да сватат дека ако произведуваат повеќе струја и ја стават на мрежа, тоа ќе ги чини многу поскапо од колку што е. Еколошкиот момент беше застапен во однос на фотоволтаиците и сите останати обновливи извори на енергија. Меѓутоа се поставува прашање и во однос на тоа дали земјиштето било обработливо и не било обработливо, иако никој таму со години ништо не обработува. И некако не беше баш на она задоволително ниво, иако јас се надавам дека има некакво влијание. Оваа година, значи, гледам дека овие што продаваат дрва за грејење се жалат дека е намалена побарувачката, значи се помалку луѓе бараат да купат дрва за грејење. Веројатно, едно од тие мерки што се во однос на фотоволтаиците и во однос на инвертерите даваат резултати, колку и да ги критикуваа луѓето, пошто никако во ово обштество склони сме кон критика, која е да е мерка, постои некој сумнеш, постои нешто зацкриено, меѓутоа мислам дека тоа, особено, ова е прв пат да прочитам дека побарувачката на дрва е намалена. Значи, иако ми беше едно од феномените, затоа што, мислам, ќе кажам еден личен пример, моите живеат во Ѓурче и улицата која што имаме спаѓа под град Скопје, пошто е поголема, до сега е три пати асфалтирана и три пати ни беше кажувано дека ние ќе бидеме приклучени на централно грејење, меѓутоа никој пат никој не постави цевки. Значи, ја, со мој веќе 30 години, значи цел живот чекав да се приклучиме ние на централно грејење и тоа да биде, бидејќи куќите реално потешко може да ги загрееш ако не користиш некој појак извор на топлина. Но со текот на годините, иако тоа имало фасада, или со текот на годините, со целото тоа зборување дека потребно е да се постави добра изолација, се променија прозори. Значи сега да речеме таа куќа супер се загрева со две клими инвертер и некако малку се ублажи оној момент на кој што јас најмногу се радував, нели, дека и куќите таму ќе се приклучат на парно грејење, што го приклучувам кон првиот дел кога зборував дека потребно е да се има стратегија, затоа што 40 години да речеме се немало стратегија дополнителни корисници да се приклучат на парно грејење за да се намали, добро, во меѓувреме имало револуционерно со производство на климите, значи имало други алтернативни начини на загревање. Меѓутоа, не се направила стратегија ако веќе се прекупува таа улица, ако веќе се асфалтира наново, зошто да не се постават цевки, на тој начин би им се намалила цената на потрошувачка на останатите корисници на парното, кои што се ги чувствуваме малку како привилегирани, или во центарот, во автокоманда, аеродром, не знам докаде точно, пошто некои се исклучија сакајќи да не навлегува, меѓутоа се чувствуваат како привилегирани и секоја година, значи, цела Македонија е оптеретена со нивното парно грејење.
Сега може би ова звучи малку сурово, меѓутоа сепак е премал бројот во однос на бројот на жителите. И постои фирма од типот топлификација, значи ние се бавиме со тоа дали ќе се набавел јаглен, мазут, на што ќе се грееме и на се, а можело да се направи навистина една стратегија да се прошири таа мрежа. Ќе било поевтино. Може би до сега ќе било, не знам, во светот грејењето веќе не се ни користат тие горива, се користи газ, значи можела да се гасифицира во меѓувреме, да се модернизира. Може да се користи биометан, пошто имаше и една стратегија уште пред, јас се сеќавам дека одевме пред, не знам, 2012 или 13, имаше стратегија Дрисла, да речеме, да се селектира отпадот и таму да се направи една централа на биометан, која што ќе загрева одреден дел од Скопје. Значи, па се враќаме на тоа, идеи има и имало низ годинето, меѓутоа стратегиите и некако целиот тој систем на градов Скопје е останат на развојот на тој број на жители, а бројот на жителите е навистина зголемен, ама па е зголемен не е хоризонтално, туку некако е натрупано тоа зголемување, вертикално да го наречам, може би во подцентралните подрачја, во аеродром, и искрено, не знам, за тоа решение, за таа пренатрупаност, не знам. Предпоставувам дека и зелената инфраструктура, да речеме, која што многу зависи од тоа каков урбанизам имаме во град Скопје, влијае на тоа и какви зелени политики и стратегии би требало да се прават и да се апсолутно имплементираат. Ние сме одбрале дека градот ќе го градиме слободно кој каде сака да си направи куќа, каде сака да си направи населба и така натаму, и после тоа очекуваме дека градот, односно општината, ќе ги даде сите услови кои што се потребни за живење. Мисли, тоа имаше еден добар напис сега во Призма, ако не се лажам, пред две недели за тоа како малечки населби се отвараат во Пинтија, на Кајрадишани и така натаму, кои што ќе направат куќи, односно известна квадратура на место за живење, и после тоа комуналиите што ќе ги платат не се доволни за една стотинка од патот што треба да се изгради до тоа место, а да не збориме за цевки за парно или вода или струја и така натаму, кои што вие како општина сте должни да му ги дадете на секој што платил комунали и изградил на место каде што не е во градба. Така што градот одлучил дека така ќе и општините ќе се кој каде сака ќе се гради, затоа што од една страна им одговараат парите кои што се плаќаат за комунали, но долгорочно вие не можете да ги обслужите тие потреби кои што стигаат. Затоа паметните градови не дозволуваат прво да се гради кој каде сака и се градат згради, а не индивидуални куќи, затоа што зградите се енергетски ефикасни, становите се поевтини во нив, комуналните трошоци се многу помали, затоа што кога одите вие на работа на место кое што вие 1 километар од вашиот дом, вие или не користите транспорт, или користите јавен транспорт, или користите точак и така натаму. Ако живеете 20 километри од Скопје, тоа значи дека вие се гриете веројатно на дрва, дека ви паја напонот за струјата, дека немате асфалтен пат и носите прљавштина во градот секој ден и на крај трошите саат време во транспорт во денот. Затоа треба градот да се фокусира на градење и урбанизирање на овие веќе урбанизирани простори во Скопје, тоа се населбите главни како центара Карпош, аеродром, автокоманда, Чаир и така натаму, а дури потоа да се шири на страна. И кога веќе тоа го прави, ова ме подсети на реформата со инверторите, ние поделивме 5000 инвертери во 2020 година. Луѓето викаа дека нема да има ефект и така натаму, затоа што има 50.000 станови кои што се греат, односно куќи кои што се греат на дрво. Заменивме може би 10% од нив. Може би некој злоупотребуваше, не викам дека не, таква не е, таков не е наработ македонски и скопски, но тоа е далеку подобро и сигурно оние 3000 кои што 2000 3000 кои што ги заменила печките со дрва со и инвертери, тие не загадуваат повеќе во градот и тоа мора да се осети. Тешко е можеби да се квантифицира на мерачот кој откажал
печка на дрва па сега се подобрило, но може де факто да се знае дека е подобрено. Од друга страна, сега јас не знаев дека Општина Кисела вода ги земала субвенциите што никогаш ги дававме за инвертери, сега има субвенции за огревно дрво, што е ја губи целата смисла на субвенција. Да, субвенцијата се дава за да се охрабри некој за да направи нешто ново и понапредно, иновативно, за да го стимулираш. А ти да му дадеш на некого пари за да се врати на дрво и да го потикнуваш да гори повеќе дрва, е баш за тоа збориме дека е апсолутна несвесност, чист популизам, несвесно за зелените политики, не сваќајќи што им правиш на децата во твојата општина и нивното здравје со таквата мерка. И гледам дека луѓе му кажуваат браво на тој градоначалник што таква назадна политика води. Веќе ги начна темата за злоупотребите. Колку се злоупотребува? Дали тоа го прават само локалните самоуправи, локалните шерифи, секој поради своји цели, кои што нели, може да бидат политички, меѓутоа може да бидат еколошки несвесни и така натаму, и на кој се друг начин може да се злоупотребат за неполитички, за не зелени идеи. Значи, за нешто што ќе добивање на моќ, добивање на повеќе гласови, на популизам, и колку се злоупотребува генерално. Дали тоа го прават само локалните самоуправи или тоа се прави на државно, централно ниво? Злоупотребите во однос на зелените агенди? Да. Да, мислам дека се прават злоупотреби, тоа не се прави само кај нас, секаде се прави, пошто таква е склоноста на луѓето, нели секогаш да ги наоѓа тие кривини, не мислејќи никогаш дури на последиците кои што се. Меѓутоа се прават и свесни злоупотреби. Јас не знаев за оваа мерка на кисела вода дека субвенционирала дрва. Може би е, мислам, не ве ќе искоментирам, може би градоначалникот сака да спаси, бидејќи се жалат луѓево кој што може сакал да ја спаси помогне да продажбата. Гранката и продажбата. Но се прават злоупотреби во многу аспекти. Се прават злоупотреби прво во однос на комуналиите. Значи таму кои се во однос на зелените агенди. Да речеме, иако според закон треба да има зелена површина, ние многу ретко ги гледаме тие околу зградите и зелените површини и воопшто. Значи има, мислам дека во законот и во однос на еколошките градбите и материјалите кои што треба да се користат, меѓутоа се прогледувани с прсти низ цел, тој еден синџир, значи на проверки кои што се случува на било што, започнувајќи да речеме од зградите, затоа што еден концепт на еден град според мене не е само ние на пример Скопје не можеме да го направиме центарот пешачка зона, затоа што сите фирми се натрупани тука во центарот и имаме и граѓани кои што да речеме нема да можат да си пристапат до своите домови. Значи, не се ширило Скопје како што требало да се шири, меѓутоа продолжува повторно да се шири онака како што не треба. Зборувам зградине кои што се карши Holiday Inn, зборувам кај Ранстор, значи таму е додадена дозвола на зелена површина, е дадена дозвола за градба на згради и на уште еден трговски до друг трговски. Сам out of логика е сето тоа и воопшто нема никаква зелена површина тука во околината. Не знам дали сте виделе освен тие паркчињата на тие што се постарите згради. Според мене тоа е исто така една злоупотреба која што допринесува се за неспроведување на тие зелени агенди и неможност да спроведување во иднина за тоа што ќе се ставите во положба сега да ги рушите тие огромни висококатници за да ги спроведете зелените агенди кои што се однесуваат на центарот или не се однесуваат на центарот. Ние имавме ветување дека приоритетиве на сега ќе коментирам сегашната власт градоначалничка дека зелената агенда не за ќе биде во најголемиот фокус. Ние не видовме ништо од фокусот на зелената агенда. Да, кажа дека ќе притвори пет, односно ќе изгради пет мегапаркови. Едниот таму бевме, ние го сликавме буквално през затрупано ѓубриште, од кој што вереја пластични шишиња.
Тој во Гази Баба мислам дека шест пати до сега го најави дека ќе почне да го гради, меѓутоа не знам до каде се, не можеш ни да проследиш тоа. Рече дека за 87 или 85 дена ќе ги исчисти сите депони. Да. Ги исчисти може би дел, меѓутоа ние повторно си гледаме депони, затоа што сфативме дека општините, и тука е и тоа е измам, општините кога се случи протестот од комунална хигиена, нели Дрисла не ги примаше, не го примаше ѓубрето, пошто општините немале платено сметки за собирање на тој отпад. Излезе дека општините собираат пари од граѓаните и воопшто ги трошат, еве, например, за дрва или за било што, меѓутоа не платјат да биде отпадот однесен до Дрисла, која што во моментов каква таква, значи Дрисла не е единственото место каде што може да се одложи тој отпад. Имате вие општински камиони, ние ги имавме на видеокамера на градско објавени, општински камиони кои што го земаат ѓубрето, да речеме, шутот, од нели некој реновира гради, се јавува, пошто има таков број каде што може да се јавиш за одлагање на тој шут, и забележа на камионот дека го носи на некоја друга дива депонија. И сега решението, пошто изгледа не успеа во тие 87 дена, ама поминаа и 2 години, не само 87 дена, е сега реши комунална полиција дека ќе воведува, иако тоа беше и од предходно една од мерките, мислам дека и на предходниот градоначалник за комуналната полиција. Не знам комуналната полиција колку тоа ќе го реши, или тоа е само уште една мерка за вработување, а не системско решавање на проблемот со ѓубрето. Најголемиот проблем е, па сега да речеме во градот, што го имаме некомуникативноста, значи на градот. Сите овие институции, да речеме, ако се јавите вие во паркови и зелени, но побарате некоја информација, или се јавите во било кој од јавните предпријатија, никој од тие јавни предпријатија нема да ви даде одговор, тоа дека не добие дозвола од градоначалничка. И вие не можете, дури не зборувам како новинар, воопшто не можеме, дури ни како граѓанин, јас ги гледам и сајтовите, тотално се сменет, и сајтот на град Скопје е тотално сменет, значи ги нема оние како предходно што имаш информации каде да кликнеш, каде да се информираш, што да направиш, да не мораш секогаш да се јавуваш на телефон да ти објаснуваат, а и да се јавиш, ги нема, значи буквално јас сето тоа го бројувам во злоупотреба и во саботирање на функционирање на градот, ама особено зелените агенди, пошто се е тоа зелена агенда. Ние се бориме да бидеме европски град на културата. Сега ќе речеме тоа може и друга тема, но и воопшто не е друга тема. Како ќе привлечеме ние тука гости и туристи и било што, кога немаме еден јавен превоз како што треба. Значи, јавниот превоз ние, мислам дека најкатастрофа од сите балкански држави. Сите се модернизира, и тие што не беа толку модернизирани, ние останавме на кинеските автобуси кои што возат со отворен капак, затоа што ќе им се загрее моторот и може да се запалат, и возат на нафта. Единствените нови автобуси се тие автобуси кои што се на метан, кои што требаше да бидат дел од оној пакет и со БРТ и со било што, ама БРТ не се прифати од новата градоначалничка, од ИНЕЕТ. Значи, некако све ми е тоа, све ми спаѓа во злоупотреба, ама во злоупотреба не само на зелените агенти, туку злоупотреба на граѓаните. Затоа што во рамки на тој БРТ требаше да се санира и мостот со Обединети нации. Значи, и тоа виси во воздух. Е, сега и таму, ако се случи нешто како што се случи со овој мост од Беласица, повторно ќе чекаме, ќе биде заглавен, значи нема едноставно како да ви кажам, некогаш дури ме депримира кога зборувам за ова, и може би зборувам за многу теми одеднаш, ама сите ми се врзани една со друга, затоа што тоа те спречува да функционираш во општеството како нормален човек и воопшто да се бориш за своите едноставно права, како човеково право да стигнеш на време на работа, да се возиш со незагаден со автобус кој што не загадува, или што и да е, значи, некое превозно средство, да стигнеш на време, не да чекаш на автобуската по половина час, по 45 минути, да чади, да нема клима уред на 47 степени, па вратите да се отворени, значи, ништо од тоа едноставно не се спроведува. И се е тоа злоупотреба според мен. Никола? Не би имал што да додадам, само би сакал да кажам дека на темата БРТ е поврзано и прашањето на центарот пешачка зона, причината да. Зашто нема пешачка зона е немањето БРТ.
Но и би сакал да укажам на тоа дека исто како ова со климите и печките на дрва, дека не треба да се субвенционираат печките на дрва, туку наместо огревното дрво да поскапува и сите да се префрлуваат на инвертери или на парно грејење на нешто трето. Истото се случи со оваа градоначалничка и првата реформа и беше поевтинување на паркингот во центарот на градот. Тоа е политика која што е апсолутно антизелена и е антипрогресивна затоа што секој град во светот оди кон тоа да го поскапи паркингот, не само заради трошоците за паркинг кои што се зголемуваат, него заради тоа што треба да ги дестимулираш луѓето да користат коли, особено во центарот на градот. И ние сега имаме влошен јавен превоз, ем што не функционира, 8 месеци немаше приватни автобуси, имаше делови од Скопје кои што се одсечени. Да не збориме за тоа колку е штетно и колку е дискриминаторски, сегрегацијски во однос на богатото и сиромашното Скопје, но исто така им даде на луѓето и причина да си отидат да си купат некоја крнтија за 1000-2000 денари и да паркираат за 2000 евра и да паркираат за 2-30 денари во центарот на градот и да си речат па ова е попаметно, покомотно, поевтино отколку да користам јавен превоз. Една сулуда политика, многу штетна, која што дополнително ќе ги влоши зелените прашања во Скопје. Ние треба да бидеме свесни дека битката со автомобилите ја губиме секојдневно, секоја година. 20.000 нови возила има во Скопје секоја година купени. Тоа се 20.000 пута 24 метри квадратни потребни за паркинг за секоја од тие возила. Значи зборам не само за паркинг местото, туку и пристапноста и така натаму. Тоа се, не знам како да кажам, 50 паркинг гаражи кои што се потребни само за новите возила оваа година. Па уште 50 паркинг гаражи за... Ние немаме капацитет да изградиме толку паркинг места, колку што има возила, ниту пак улиците можеме да ги прошируваме за да имаме повише возила на нив. Ние, како и секој друг град, ама ние уште повеќе, мораме да идеме кон јавен превоз и кон точаци и кон пешачење и наместо тоа ние имаме реформа на поевтинет паркинг кој што ништо не прави освен што ги влошува работите на зелена прашање. Нит го подобрува стандардот на луѓето, ниту пак ги продобрува просторните прашања. Така што ја мислам дека е прашање исто како со огревните дрва гол популизам, притоа несвесен дека дури ни на краток рок не им носи никакви поени, но тоа се луѓе кои што немаат никакво мислење за градските политики, ниту пак имале. Данела Арсовска немаше збор кажано пред да стане градоначалничка, односно пред да стане кандидат, што мисли за јавен превоз, што мисли за паркинг, што мисли за екологија, за пречистителна станица. Табула раса. Извинувам, кажа, не можела да се вози во јавен превоз бидејќи имала здравствени проблеми. Да. Да. Но само да кажам дека тоа е политичар човек кој што немал никакво мислење за паркингот, еднаш кај доаѓа и од рака в треса, ајде ќе ги намалиме цените за паркинг, без да гледа какви последици има. Исто така и овој градоначалник го веројатно кисела вода, обште не го занимаат прашањето со загадувањето, он веројатно мисли дека тоа се кучкари зелени кои што лаат нешто за загадувањето, а он го познава обичниот човек од кисела вода и што него му треба, и бил разговарал со него и он му кажал дека му треба огревно дрво и он решил дека ќе го субвенционира. Што практично не е субвенционирање, тоа е частење. Тоа е частење да си продолжиш да живееш онака како што си живеел до сега. Само да дополнам уште нешто околу популизмот, па што го забравивме, најпопулистичко беше ветувањето за бесплатен јавен превоз за сите граѓани, што според мене уште тогаш беше популистичко и економски смешно, затоа што уште тогаш знаевме колку која сума му е потребна, не знам како беше, на 30 милиони за тоа годишно за да функционира тоа предпријатие. Сами знаеме дека билетот е прилично ефтин. Значи, треба да бидеме свесни дека ако сакаме тоа предпријатие да функционира и да имаме подобри автобуси, треба малку и ние да инвестираме, значи не може да се возиме за 25 денари. 100 денари, 250 денари е билет со 10 возења. Јас разбирам, значи, повторно да не навлагам во стандардот. Меѓутоа, да ветиш дека бесплатно ќе биде јавниот превоз за сите, е исто така една
страшно популистичка мирка, која што мислам дека и тие некои бесплатни промотивни возења кои што се на тоа предпријатие му создаваат плюс дополнителен трошок и не може да се одржува. А кога имаме сите овие локални зелени проблеми, повеќе се проблеми бидејќи не се политики очигледно од вашите излагања, и ако се навратиме на вашиот одговор, Никола, кога рековте дека декларативно имаме зелени партии, а сме на чекор предизборна година, каде што во изборните програми повторно ќе стои зелената агенда, како можеме да размислуваме и дали воопшто сме во некоја состава, во некоја блиска иднина, барем на највисоко политичко ниво да се постигне некој консензус околу зелените прашања како најприоритетни и зелените политики и да не се отстапува од нив. Дали постои можност за такво нешто? Морам да кажам дека сум песимист поточно. Ако бидеме среќни ние да за некои од прашањата за кои што политичарите мажи во дела со кравати мислат дека е поважно и може би за тоа да направат консензус, ова прашање со екологијата, со животната средина воопшто не има ни на масата за да размислуваат за консензус по меѓу нив, така што би рекол не сме ни блиску, единствено можеме да се надеваме дека ќе можеме во иднина да имаме неколку успешни проекти и реформи кои што ќе се дојдат без разлика која на власт. Мислам, не е без разлика, но администрацијата и министерствата ќе ги избуткаат. И тоа може да биде, не знам, или БРТ, или пречистителната станица, или некоја друга реформа како ова со кесите. Може би, конечно, ќе имаме некаква си организација, фирма која што ќе направи вистинска реформа во однос на рециклирањето, но не мислам дека тоа ќе дојде како некаков си консензус помеѓу црвените и плавите, и они ќе се договорат дека вака веќе не оди. Жал ми е. Јас се согласувам со тоа, иако се надавам дека кога ќе го одвојат буџетот кој што е за овие еколошки зелени политики и слично, нели постои план да се одвои па да располага директно Министерството за животна средина, па јас се надевам дека тогаш многу по-лесно ќе им бидат достапни тие програми и по-лесно ќе може да се спроведат барем некои од законските решенија. Мислам, ова е само надеж. За крај, според вас, кои се клучните приоритети, каде што најмногу треба да вложуваме во однос на зелените политики, да речеме во долгорочно размислување за наредните 10 години? Па, ова е малку покомплексно прашање. Значи, треба да вложуваме во многу сектори, ние многу заостануваме, значи, меѓутоа, ако треба да почнеме, барем да го решиме проблемот со ѓубрето и да почнеме да правиме некакви пари од ѓубрето, бидејќи имаме примери на фирми кои што во земјава произведуваат струја од ѓубре, а може да се произведува и топлина, така да можеме да почнеме од тоа, првично со соодветна селекција, барем на одредени типови. Добро, имаме ние на пластика и на стакло, меѓутоа барем на одредени типови и со реформа може би на Дрисла со помош на град Скопје или и заедно со Министерството за животна средина за останатите градови. Се со цел ѓубрето да биде нешто кое што, од кое што ќе видиме бенефит и да се навикнеме, нели, да создаваме и креираме што е можно помалку ѓубре, тоа да не биде целта. Мислам дека тоа е наједноставното нешто од кое што можеме барем да почнеме. Никола? Па ја мислам дека енергетиката ќе биде, може би, и најважна која ќе почнеме да произведуваме електрична енергија со која што ќе ги оставиме зад нас овие јагленски чудовишта кои што сме ги изградиле пред 70 години кои што биле корисни тогаш. Мислам дека тоа ќе биде вистински исчекар во однос на животната средина. А и мислам дека приоритет треба да биде образованието, иако нема да ни донесе никаков бенефит на краток рок, но ако работиме со децата денес, на среден, на долг рок, ќе им ги отвориме очите и ќе сватат во каков свет живеат. И понекогаш и идните реформи ќе бидат полесно справедливи ако имаме еколошки свесни граѓани уште од мали нозе, така израснати. И можеби
тие луѓе нема да имаат проблем во иднина да се откажат од удобствата на колите за да се возат со јавен превоз, или од удобствата на кесите за да користат платнени торби, или од удобствата на не знам, на големите станови за да имаат мал компактен, убаво загреан и изолиран стан. Може би кога ќе израснеме такви индивидуалци личности, ќе бидат полесно во војнина да се прават реформи зелени. Јас ви благодарам многу и за вашиот придонес и за вашето учество. Со надеж дека барем дел од овие приоритети ќе бидат остварливи во поблиска иднина и дека барем дел од овие проблеми кои што наведом изгледаат мали, а се навистина големи и ќе се решат како бенефит не само за град Скопје и општините, туку и за целата држава. А на сите оние што не следа онлайн на Facebook страницата на Green Civil и на YouTube каналот на Civil, благодарност за вашето одвоено време. Се гледаме во следната прилика.